Вицепремиерот за европски прашања Теута Арифи ги отфрли последните обвинувања од грчките власти дека одговорноста за нерешениот спор за името лежи во македонската влада. Јас сметам дека одговорноста за ни еден спор не може, ако веќе се работи за спор, не може да лежи или да остане само на едната страна. Значи, многу е јасно дека се работи за билатерален проблем, за билатерален спор кој има и меѓународна димензија, затоа што се вклучени и Обединетите нации. Јас мислам дека ние сме покажале и треба да продолжиме да покажеме добра волја, исто така да очекуваме добра волја од другата страна и партнерство од страна на нашите меѓународни пријатели, кои сметам дека треба да дадат олеснувачка нота на овој проблем. Арифи, која денес имаше средба со поранешни владини потпретседатели за европски прашања, изјави дека очекува претстојниот извештај од Европската комисија за напредокот на Македонија да биде коректен и реално да ја прикаже состојбата во земјава.